почитуване. Состојбата со навејаниот снег по улиците и тротоарите во Куманово станува алармантна. Вчера, загрижени од проблемот која загрозува безбедност на граѓаните, побаравме од градоначалникот да преземе соодветни мерки. Но како што гледате, денеска со новиот снег што паѓа, состојбата станува уште полоша. Додека надлежните служби во другите градови навремено почнаа со чистење, во Куманово локалната власт, предводена од градоначалникот и СДСМ, не презеде ништо за чистење на снегот. Кој неколку дена стои по улиците на градот и го попречува сообраќајот? Она што уште повеќе зборува за неодговорноста е и податокот дека општината има склучен договор за зимско одржување на улици од снег и подмрзица во општина Куманово за период од 2016 до 2018 година, и тоа верувале или не на 5 јануари или пред точно 5 дена. Подпишаниот договор е во износ од 30.157.437.000 денари или 489.560.000 евра. Договорот е подпишан со Друштвото за градежништво, проектирање и трговија Катинг, град Бадаа, Скопје, и е во износ од 13.978.716 денари или 226.927.000 евра. И со фирмата Друштвото за производство, градежништво, трговија и услуги Коп Инжиниринг Дојел Куманово во вредност од 16.178.720 денари или 262.641.000 евра. Револтирани од ваквото неодговорно однесување на локалната власт, би сакале да прашаме: каде е можно господине Дамјановски толку доцна, поточно на 5 јануари, во сред зима да подпишувате договор за чистење на снегот? Вчера спомнавте дека екипи работеле на терен и дека има околу 280 километри кои треба да се исчистат. Како и до кога планирате да ги исчистите улиците? Ако се знае дека е веќе 6-ти ден, речи си, ништо не е чисто по градот. Барате трпение од граѓаните, а уште одамна трпението е при крај за многу проблеми во градот кои што ги прикривате и не ги решавате. Уште еднаш би сакала да прашаме: кога ќе се осмелите да преземете одговорност за тоа што граѓаните на Куманово свесно ги ставате во голем ризик? Се прашувате ли вие и СДСМ како граѓаните на Куманово ги извршуваат своите секојдневни потреби по улиците преполни со снег? Како луѓето со здравствени проблеми навремено да стигнат да примат лекарска помош, или пак дали деновиве граѓаните се чувствуваат безбедно по улиците на Куманово? Зошто дозволивте граѓаните секојдневно да се изложуваат на опасности, ако се знае дека сите надлежни служби беа навремено информирани за временските прилики? Дали советниците од СДСМ конечно се разбудија денеска од зимскиот сон и излегоа на терен да ги најдат фирмите задолжени за чистење на снегот? Ако не успеат во текот на денот, тогаш ги повикуваме да ни се приклучат во нашите напори да се реши овој проблем. Почитувани, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН го повикува градоначалникот да не бара изговори како досега и веднаш да преземе мерки за чистење на улиците. Оваа снежна голгота треба конечно да заврши и веќе никогаш да не се повтори. Благодарам.